Изгледа ништо не може да ги запре Кинезите и нивните амбиции кои понекогаш се толку големи што просто заслепуваат. Таков е и примерот со најновиот претендент за освојувањето на европскиот пазар, кој иако дома продава само по неколку десетици илјади возила годишно, сака да изгради фабрика во Турција со капацитет од најмалку 50.000 единици. Марката со назив SWM, која некогаш беше производител на моторцикли од Милано, во 2016-та беше превземена од кинеската група Shineray и во партнерство со Brilliance влезе во автомобилскиот бизнис. Гамата им се состои исклучиво од кросовери, сите со слична големина. Најпопуларен е моделот со ознака G01, посебно неговата перформансна верзија со поагресивен дизајн. Дебитираше 2018-та и се произведува во погоните на Brilliance, од каде води потекло и 1,5 литарскиот турбомотор со 156 коњски сили. Кросоверот G05 е интересен за оние кои сакаат да патуваат во поголемо друштво, бидејќи има верзија со седум седишта, исто како и моделот некаде познат како G03, а некаде како Big Tiger. Лансиран е во 2022 година и има 1,5 литарски мотор со 110 коњи. Во соработка со BYD е развиена неговата електрична верзија со продолжена автономија, која кај бензинскиот агрегат работи само како генератор за полнење на батериите кои обезбедуваат скромна автономија од 50-ина километри. Возилата од оваа марка во Европа се познати само во пар земји, најмногу во Италија, каде цените им стартуваат од 20.000 евра. Таму годишно се продаваат едвај по неколку стотици примероци.